Овошките засега се во стабилна состојба, иако се во фаза на цутење, снегот не и штети, температурите се над нулата. Како што стојат температурите, и ако има снег, штети нема да има. Меѓутоа, во колку во текот на ноќта температурите паднат испод нулата, појават се мразови, тогај ќе има штети. Затоа што цветовето на овошките се полни сеа со вода и на температура минус, минус 1, оној мрзне и ќе има оштетување на овошките. Штети се можни само ако ноќеска, како што предвидоа метеоролозите, температурите се спуштат под критичната граница. Тогаш штети ќе има и кај бадемите, кајсиите и праските, но нема да куртулат ниту сливите. Сеа има некои што се прецветале, али ниските температури може да ги оштетат. Сливите процветаа, али уште не се? Па сливите се во фаза на цветање. Има ли кај нив бојазни? Кај нив, и кај нив иста работа е. Иста работа, али они се у почеток на цветањето, може да се јаве само мало оштетување, додека тие што се затворени цветове, тие ќе опстанат. Ниските температури знаат да изненадат. Лани во април пролетните мразови ги измрзнаа овошките, а штетите беа големи.